От 48-та од кога е изградена училишната зграда на основното Даме Груев Паналамо, малку се инвестирало во подобрување на условите за учење таму, но сега преку проекти училишниот тим раководен од директорот обезбеди 1,5 милиони денари преку проекти наменети за инфраструктурно подобрување. Старата дограма е заменета со нова. Проектот започна, цела работа започна пред нова година. Ево при крај сме, имаме уште една мала фаза да се доврши. Со фирмата што ја зеде работата, тоа е Екопрофил од Радовиш. Доста солидно изработена работа е. И во контекст нова влегува цела, комплетно оваа дограма да се промени од училиштето. Парите ги добиле од пред две години кога конкурирале со проект во Министерството за образование за капитални инвестиции. Проектот на владата за реконструкција и реновирање на училиштата во Македонија не го одминал и битолското Даме Груев. Со овој проект ја заокружуваат годината за инфраструктурни промени. Ланската година и предходната имавме промена на санитарните јазли во малото училиште. Исто тоа е дел од програмата од ПЕП проектот за модернизација на училиштата. И во Карамани училиштето променавме и таму дел од дограмата, во Ризари, во подрачното и во текот на минатата година изработено и изградено е спортско игралиште за учениците. Старото си бара обнова, па така е оваа училишна зграда која е меѓу најстарите во Битола. Според Огненовски, дограмата дошла на времено и наменски се искористила. Дел од средствата кои не се искористиле ќе ги насочат за обнова на дограмата на малото училиште Даме Груев, каде се одвива настава до четврто деление.